Центарот за култура Бели мугри е отворена изложба на фотографии во рамки на одбележувањето на 20 годишнината од постоењето на владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Дел од фотографиите се потсетување на најзначајните моменти од политичката кариера на поранешниот македонски претседател од оваа партија Борис Трајковски во периодот од 99-та па се до неговата трагична смрт во авионската несреќа кај Мостар во 2004-та. На отварањето на изложбата во саботата вечерта беше презентиран видеоматеријал за Трајковски. Еве, приемот мислам дека е добар, вероватно топлината го направи своето, меѓутоа, еве, едни влегуваат, други излегуваат, граѓаните се информирани за манифестациите, така да изложбата останува отворена негде до 22 часот. Како дел од одбележувањето на јубилеот, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ спроведе низа активности. Пред два дена имавме реферат околу формирањето на ВМРО и значењето на ВМРО-ДПМНЕ. Претходно имавме манифестации, посета на нашите комисии, Комисија за здравство, неколку посети на пациенти во болниците. Комисијата за социјални работи, посета на социјални фамилии и на изнемоштени лица. Комисијата за пензионерите, посета на пензионери и пензионерски дом и други слични манифестации. Еве, сега имаме поделба, утре и вечер поделба на еден флаер, распоред на, бидејќи е сега актуелна светското првенство во фудбал, распоред изработен од ВМРО-ДПМНЕ. Инаку, партијата е формирана на 17 јуни 1990 година. Централната прослава со митинг е закажана за утре на плоштадот Пела во Скопје.